Долорес Канон рекла дека времето не е реално. Може ли таротот да го докаже тоа? Долорес Канон го кажала следното: Времето е илузија. Сите ваши животи, минати, идни, паралелни, се случуваат токму сега. Епа, ако е тоа вистина, дали таротот би можел да се вклучи во другите животи кои вие ги живеете токму сега? Ајде да откриеме. Првата карта, шеска пехари. Носталгија. Одгласи од детството. Или од живот кој одамна поминал? Втората карта, тркалото на среќата. Циклуси, повторување, судбина која се врти низ временските линии. Последната карта, магионичарот. Бесконечен потенцијал. Времето се искривува кога се сеќаваме кои сме. Таротот вели: времето не ви ја држи душата. Умот е тој што сѐ уште настојува да постигне. А што мислите вие? Дали сонувате за минатото или се будите со вашите други постоења?